Општина Штип оттуѓува четири парцели со намена за лесна преработувачка индустрија во населбата Три чешми. На веб страницата „Градежно земјиште“ објавата е во тек. Градежните парцели се со различни површини, а идните сопственици може да градат приземје и два ката. Бруто развиената површина е од 3500 до 8000 метри квадратни. Овие четири градежни парцели се со намена индустрија, или поточно три од нив се со намена Г2, а тоа е лесна преработувачка и помалку загадувачка индустрија, а една од нив е индустрија за склопување на финални производи и сервиси и слично. Се работи за градежни парцели кои што се со различни површини, односно од 2000 до 4000 метри квадратни, и тоа на овие градежни парцели потенцијалните купувачи, сопственици би можеле да изградат приземје и два ката или бруто развиена површина, парцелите имаат од 3500 некаде до околу 8000 метри квадратни. Почетната цена е 61 денар за метар квадратен, но потребна е банкарска гаранција во износ од 300% од вредноста на самата парцела. Почетната цена при продажба на овие парцели е 61 денар за метар квадратен. Сите заинтересирани во склоп на целокупната документација би требало да достават и банкарска гаранција во износ од 300% од вредноста на парцелата и објавата ќе трае до 7 јули оваа година, а самата аукција ќе се одржи на 9 јули. Освен за лесна индустрија, изминатиот период во населбата Три чешми се продаваа и плацеви за домување. Моментално се работи на патната инфраструктура и канализациона и водоводна мрежа, за да може да се оттуѓат и останатите парцели за домување.